Еве една од шансите која што ја даде нашиот премиер господин Мицковски во преговорите со Европскиот Съюз за овие колку беа 16 месеци од мај, повеќе година и пол, беше да нашиот предлог кој што ние би го сигурно поддржале во парламентот дури од опозицијата да бидат внесени во уставот со одложено дејство. Тоа беше добар предлог и бугарите би требало тоа да го прифатат, затоа што тоа е известност, имаат известност дека ќе бидат внесени во уставот и така ние треба да го минуваме уставот пред да влеземе во Европската унија, дел од нашиот суверенитет ќе дадеме на Брисел и на ЕУ. Тогаш навистина и во делот на човековите права би значило и бугарите да бидат сигурни дека ќе ги имаат сите оние, би рекол, привилегии кои што тие ги барат во овој момент, а не можеме ние да го испорачаме тоа затоа што не е во ред. Тоа решение се разгледува во Брисел и во Софија? Нашата понуда беше многу јасна, многу чиста, многу концизна и принципиелна. Дајте, ние сме спремни да тоа го направиме во договор со македонскиот политички систем, со опозицијата, со науката, со академијата и да отпочнеме еден процес на подобрување на двете нива со Бугарија, да им објасниме дека ние немаме ништо против македонски граѓани, со бугарска самостојност, кои што имаат своји клубови, своји здруженија, своја политичка партија, сето тоа што го имаме како уставна придобивка за малцинствата во Македонија. Така што мислам дека таа понуда беше многу фер, многу коректна и Европската унија тоа го разгледува дека Македонија е подготвена.